Лаишманијата е болест кај домашните миленици, претежно кучињата, од која најмногу стравуваат нивните сопственици, бидејќи е пренослива и на луѓе. Болеста е зооноза, значи, луѓето заболуваат од неа и е опасна болест, бидејќи е со смртни последици. Ја пренесуваат песочните мушички, кои што, апејќи ги кучињата, болеста ја пренесуваат и кај луѓето. Губење на влакната кај кучињата, посебно околу очите, и воспалителни промени на слузокожата на очите, се првите сигнали дека со кучето нешто не е во ред. Лаишманијата се јавува во две форми. Значи, кожната форма се карактеризира со тоа што се јавуваат проблеми по кожата, односно имаме губење на влакна, се јавуваат проблеми во внатрешните органи. Токму втората форма е најопасна за луѓето. Ја нарекуваат црна смрт или кала-азар. Периодот на инкубација е од 3 недели до година и пол. Манифестациите на болеста започнуваат со замор, губење на апетит, диареја, треска до над 40 степени, зголемување на црниот дроб и слизината, како и оток на лимфните јазли. Ако нема лекарски третман, смртниот исход е неизбежен. Оптимистичка нитка во приказната е дека болеста сепак се лекува. Лечење за оваа болест има, кое што трае некаде од 6 до 12 месеци, меѓутоа многу е тешко. Превентивата, како и обично, е најдобриот лек. Затоа домашните љубимци треба да се вакцинираат. Моментално нашите екипи се во приградските населби и по селата во Штип, ги вакцинираат кучињата против беснило и против овие болести. Изолирани случаи на кучиња, претежно бездомници, заболени од лаишманија, регистрираат ветеринарите во регионот. Со навремена интервенција, докторите за животни и со превентивна вакцинација на кучињата го спречуваат ширењето на болеста кај животните. Затоа останува апелот до сопствениците на домашни миленици овој период задолжително да си ги вакцинираат милениците. Во спротивно, од сѐ она што го кажавме досега, може да им се случи.